Ова издание го реализираме од Охрид, каде во изминатите два дена се одржа меѓународната конференција Преспа форум за диалог, инспирирана од договорот од Преспа со кој беше надминато деценското прашање за името на државава. Темата на конференцијата беше Западен Балкан, делот од сложувалката што не достига за комплетирање на Европа. That's a betrayal. And it is a betrayal of European values. One difference with Europe is that Alabama has no veto right over the foreign policy in Washington towards Honduras. Bulgaria has. It's called the rule of law. Ќе видите интервјуа со тројца релевантни соговорници. Помошник државниот секретар на САД, Филип Рикер, министерот за надворешни работи на Австрија, Александер Шаленберг, и европратеничката од Словенија, Тања Фајон, чија држава од вчера председава со Советот на Европската Унија.